Филмот станува еден од најдоминантните и популарни медиуми на денешното дигитално време. Можеби филмот како институција на одење во кино е во криза. Сепак, филмскиот јазик станува сѐ присутен и создавањето на наративни аудиовизуелни содржини се засновува на филмската граматика и синтакса. На крајот на краиштата, без оглед на тоа како е направен или како се занимаваме со филмскиот јазик, алатките и техниките, принципите на формата и содржината се сосема исти. И тоа важи за новите технологии што се појавуваат. Без разлика дали е VR, AR или киночип вграден во нашиот мозок, мизансценот, нарацијата, кинематографијата, монтажата, звукот и глумата сѐ уште ќе бидат важни. И нашето разбирање за тоа како тие алатки и техники не само што го обликуваат медиумот, туку ја обликуваат нашата култура, исто така е многу важно. Можеби повеќе од кога било.